Е усред баште ко најлепши цвет, као да е дио маште и музике те. Слушала е пјесму мою, последњу што пјевам њој. Сад јој кажем: С Богом, драга, а била е живот мој. Прошла е кроз моје снове и била е трен. Целим телом била моја, ја био сам њен. Слушала е пјесму мою, нашу срећу први цвет. Бацила е све низ ријеку и пошла у други свет. Ал ноћас, ако слуша, нек чује бол у пјесми коју пјевам њој, само њој. Заувек нека носи на срцу знак: живот е један, она бацила. Нек чује бол њој, само њој. Заувек нека носи на срцу знак: живот е један, она бацила. Носила е нашу љубав, нашу срећу први цвет. Бацила е све низ ријеку и пошла у други свет. Ал ноћас, ако слуша, нек чује бол у пјесми коју пјевам њој, само њој. Заувек нека носи на срцу знак: живот е један, она бацила. Нек чује бол пјесми коју пјевам њој, само њој. Заувек нека носи на срцу знак: живот е један, она бацила. Брате, мора да почнеш да уживаш во овие моменти кога викаат Иван, Иван, оти во оваа работа не се знае, ќе викаат уште 5 минути, после може да престанат да викаат. Затоа уживај во овој преубав, во овој брилијантен настап што ни го приушти вечеров. Благодарам, уживам. Благодарам. Пред да разговараме за твојот настап, морам да го пофалам нашиот бенд кој звучеше како Индекси во најдобрите времиња. Пријателе мој, ова е првата официјална песна на светот посветена на абортусот како таков. Во една не баш многу пријатна прикаска, но она што е најважно за мене е дека ти вечерва направи совршено точна распределба на своите емоции. Ни пушташе нам на публиката точно онолку колку што е потребно. А знаеме ние тројца најдобро од сите вас дека ти имаш уште, уште внатре. Значи, тоа е многу храбро што го направи, да ни дадеш емоции толку колку што е потребно, како Барселона. Ќе ти даде еден гол и после ти дава толку колку што треба за да победи. Тоа ти вечерва го направи. Браво, пријателе мој, браво! Јас прво оваа прекрасна публика да ја замолам додека жирито дава коментари, да бидеме малку потивки. Јас ја разбирам вашата еуфорија и копнеж да искажете навистина она што го чувствувате за нашите кандидати, но сепак малку деконцентрира. Иван, ти вечерва отпеа една од најтешките песни кои што воопшто се испеани на овие простори. Отпеа песна од еден мој голем пријател, Даворин Поповиќ. Ти знаеш дека јас со Индекси настапувам веќе 7 години. Оваа песна е песна за која што сите пејачи стално се тепаат кој ќе ја испее на концерт, а сѐ се живи легенди. Но ти вечерва испеа така да морници ме полаза и ми дојдоа солзи, ама не смеам да се расплачам, бидејќи Ќе си ја расипеш шминката. Ќе си ја расипам шминката, брутално кажано. Но, Иван, има нешто што кај тебе посебно го бендисувам, тоа е таа твоја одмереност, точност во интерпретација, сценичност и пред сѐ мир и спокој. Ја не знам што ти чувствуваш додека пееш, но оддаваш неверојатен спокој надворешно, а тоа е она што публиката и го сака да го види. Многу емотивно, многу. Браво, браво, Иван. Морам да се повторам, за мене ти си совршен, апсолутно без ниту една грешка. Постојат шампиони од сенка, тоа се оние кои не се наметнуваат, кои не се потцртуваат повеќе. Твојата скромност, твојата приземност ќе те однесе многу далеку во животот. Ти цврсто газиш на земјата, а оној момент кога ќе запееш сите нас не вивнуваш во некои неверојатни височини, некаде кај што не сме биле претходно. Ти си толку сигурен, дури во оние ниски лаги кога одиш, јас го разбирам секој твој збор, експресијата е точна, твојата дикција е совршена и кај тебе досега не сум имал нејасен збор во пеењето, ниту па погрешно нешто досега да најдам. Едноставно ќе ја прашам публиката што мисли за тебе. Благодарам.